Заев ја чисти СДСМ од бранковистите, неработниците и бизнис соработниците на власта, пишува Вест. Од партијата реагира дека ваквите информации ниту се официјални ставови на СДСМ, ниту пак се соопштени од официјални представници. Портпаролот Шлегов се повика на партиското соопштение и ги оцени објавените информации како наводни. Канал 5 се обиде да контактира со членовите на СДСМ кои се застигнати од ваквиот развој на настаните. Поранешен пратеник ни објасни дека контактирал со партијата и му било речено дека не е вистина оти партијата ќе чисти стари членови. Ова е пуста жилба на дел од новото раководство кој покажа неуспех на предвремените парламентарни избори, велат извори во СДСМ. Вест објави за чистката, но оти таа не била реваншистички чекор, туку оперативен систем каде што немало да биде битно кој е лидер во даден момент. За секоја обврска, за секој член, партиски орган, општинска организација ќе има рокови. Ако не бидат исполнети, ќе бидат сменети. Списокот за смена бил поприлично долг. На него се дел од председателите на општинските организации на СДСМ. Ова било првата фаза и тоа не било крај. Ќе следела втора фаза. Во неа Заев ќе ги овластил председателите на општинските организации да ги прочистат извршните одбори во општините. Први на удар биле сите бивши и сегашни членови на Централниот одбор: Горан Минчев, Наташа Савова, Емилијан Станковиќ, Јани Макрадули, Ана Павлова Данева и други, кои не сработиле ништо и дел од нив ги блокирале активностите на СДСМ за изборите или работеле за пораз на СДСМ, на председателските и на парламентарните избори. СДСМ во својата реакција најавува дека е посветена на стратегијата за понатамошно делување, како вон парламентарна опозиција, со крајна цел создавање услови за фер, демократски и слободни избори, како институции подготвени да се борат со криминалот и корупцијата.